коалиционите партнери. Кого год да прашате, сите ќе кажат мир, да, сите сме за мир. Меѓутоа, ретко размислуваме што впрочем тоа значи, какво општество е тоа во кое владее мир или во кое е сѐ подобро и подобро. И најчесто забораваме дека на секој чекор е некој повреден или има некое насилство извршено или не може да оствари некакви права и дека одговорноста на сите нас е да видиме што можеме да направиме. Не ни е идејата само денес да се залагаме или да работиме за и кон мир. Колку и клише и чизи да звучи, мирот е пат и секој чекор е мир и денес ќе чекориме за мир. Чекорењето за мир со пароли во раце започна од спомен куќата на мајка Тереза, а заврши пред Владата на Република Македонија. Одиме затоа што не сакаме да седиме. Одиме затоа што така сме повеќе заедно. Одиме затоа што сакаме да се радуваме едни со други, велат од граѓанскиот сектор. Меѓу паролите беа и овие: „Биди промената што сакаш да ја видиш во светот. Сакам мир и нема да бидам мирна.“